издание. Првиот демократ во Американскиот Сенат побара со судска покана да се повикаат на сослушување четворица клучни сведоци од администрацијата на Трамп. Во светот има 70 милиони раселени лица. Форумот на Обединетите нации бара решенија. Охридскиот регион станува дестинација за здравствен туризам. Останете со нас. Добро вечер. Ова е News Flash на Гласот на Америка. Јас сум Анита Шијакова. Лидерот на малцинството во Американскиот Сенат побара со судска покана да се повикаат на сослушување четворица сведоци од администрацијата на Трамп. Првиот демократ во Сенатот побара комора што ќе го спроведе судењето за импичмент за да се сослушаат четворица клучни сведоци од администрацијата на Трамп. Лидерот на малцинството Чак Шумер во писмо до лидерот на мнозинството Мич Меконел во неделата напиша дека Сенатот треба да упати судска покана. Довршителот на должност, шеф на канцеларијата на Белата куќа Мик Мулвани и неговиот помошник Роберт Блер, како и поранешниот советник за национална безбедност Болтон и официјалниот представник за буџет Майкл Дафи. Агенцијата за бегалци на Обединетите нации го одржува првиот форум во обид да ја поттикне меѓународната поддршка за десетици милиони луѓе раселени поради војна, сиромаштија и репресија. Глобалниот форум за бегалци кој од денеска до 18 декември се одржува во Женева, ќе се обиде да ги обедини лидерите на влади, деловниот сектор и граѓанското општество да работат заедно за да изнајдат решенија за повеќе од 70 милиони раселени луѓе. Повеќето раселени лица остануваат во својата земја, но околу 25 милиони се раселени преку границите на својата матична земја. Досега најдолгите климатски разговори на Обединетите нации завршија во неделата во Мадрид, со тоа што државите се согласија да ги зголемат обврските за намалување на емисиите на јаглерод следната година. Самитот сепак заврши со одложување на клучните одлуки до 2020-та за намалување на емисиите на гасови на светско ниво. Државите не успеа да договорат јасни цели, правила за пазарите на јаглерод или финансирање на посиромашните нации за да се прилагодат и да одговорат на климатските промени. Амбасадорот Самуел Жбогар не гледа потреба од ветинг. Според него, претходно треба да се преземат други чекори за подобрување на ситуацијата во македонското судство. Владимир Мирчевски ги има деталите. Европската унија покажува силна доза на воздржаност за иницијативата на власта за ветинг во судството и во обвинителството. Ваквата потенцијална мерка дипломатските представници на ЕУ во земјава ја сметаат за последна опција. Според евроамбасадорот Самуел Жбугар, претходно треба да се преземат други чекори за подобрување на ситуацијата. Сега не гледаме потреба од ветинг, изјави Жбугар. Our position on the vetting, I think, is clear. I think that, Нашата позиција за ветингот е јасна. Мислам дека предпочитаме да се искористат сите други елементи за подобрување на судството, кое конечно и не е во толку лоша ситуација. Мислиме дека има многу други начини за подобрување пред се однатре од самото судство, што би значило саморегулација. Ветингот секогаш е последната опција и за тоа треба да се исполнат одредени предуслови како консензус меѓу партиите. Значи, ветингот е последната опција за која сега не гледаме потреба. Ставот на Жбогар е одговор на прашањето што мисли за вчерашниот повик на премиерот од партиски собер дека мора да има прочистување на судско-обвинителската фела од како рече Сваровски судските центри на моќ кои се последни тврдини на заробената држава. Прочистување во судството започнува сега, веднаш, одма! Прочистување на судиите и обвинителите мора да има, зашто правда може да носат само праведни судии, а не кочничари на правдата. Но прочистување во форма на ветинг е известно дека ќе нема до априлските вонредни избори. Прво, зашто за такво нешто нема консензус меѓу власта и опозицијата, и второ, поради воздржаноста на меѓународната зеница за ваква обсежна операција на темелна проверка на кадрите со кои располага судството и обвинителството. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир. Иран Брајан Хул беше посредник во размената. Најки Чанг има повеќе за ова. САД и Иран извршија размена на затвореници минатата недела во Швајцарија, како акт на соработка меѓу двете нации, чии односи се влошија откако председател е Доналд Трамп. Американскиот државен секретар Майк Помпео по размената го изјави ова.
Се надевам дека размената на затвореници ќе води до продлабочена дискусија за конзуларни прашања. Имаме американци кои се држени во Иран. Ќе продолжиме да работиме во насока да го искористиме ова за натамошен напредок. Американскиот специјален пратеник за Иран, Брајан Хук, беше представник на САД во размената на затвореници и рече дека ослободувањето на Шиуе Ванг, кандидат за докторска дисертација на Принстон, кој бил затворен во 2016 година, може да биде само почеток. Едно од работите кои што ми ги кажа Шиуе е дека сака сите да бидат ослободени. Знам дека ќе работи со нас за да може да ослободиме луѓе како Боб Левинсон, Намазис, други. Шефот на иранската дипломатија Джавад Зариф се огласи преку Твитер дека Иран е целосно подготвен за поголема размена на затвореници. Но Хук вели дека разговор за размена преку медиумите не е добар начин. Не мислам дека е корисно јавно да се разговара за размена на затвореници. Се обидуваме со задкулисна дипломатија да ги вратиме американците дома. Во меѓувреме, продолжува американската кампања за максимален притисок врз Иран, а Вашингтон не делава, најави нови санкции против најголемиот авионски превозник на Иран и неговата мрежа за испорака заради наводна пролиферација. Поради близината, но и поради добрите услови кои ги нудат, во болниците на брегот на Охридското езеро се лекуваат и пациенти од Албанија. Интересот покажува дека Охридскиот регион има услови за здравствен туризам. Мики Трајковски. Неколку стотина граѓани од соседна Албанија секоја година се лекуваат во болниците покрај Охридското езеро. Станува збор за пациенти кои доаѓаат од поблиските градови на Охрид и Струга. Тие ги користат услугите на трите специализирани здравствени институции за дијализа, за ортопедија и травматологија и Центарот за кардиоваскуларни заболувања, но и на двете општи болници. Имаме пациенти од Албанија кои што доаѓа, значи и за амбулански прегледи, и за интервентни, значи кардиолошки процедури. Меѓутоа има и интерес кај голем дел од пациенти од Албанија и од Косово кои што ги бараат нашите услуги во делот на рехабилитацијата. Во овој центар околу 400 пациенти од Албанија годишно доаѓаат за прегледи во амбуланскиот одел, дорека за оперативни зафати околу 100. Некои сметаат дека поради се што поседува, Охрид има идеални услови да го развива здравствениот туризам, но ти се потребни и државни мерки. Можности за развој на здравствен туризам секако дека постојат многу, меѓутоа тоа подразбира, меѓу другото, и промена на законската регулатива во делот на покривање на трошоците на пациентите кои се третираат во друга држава. Тоа подразбира пакети на услуги кои што од една страна се акредитирани во Република Македонија, така и во нашата болница, и кои што на некој начин би биле прифатливи за оној кој ги плаќа здравствените услуги. Дали тоа ќе биде фонд за здравствено осигурување како државен фонд или приватна осигурителна компанија. Сасега единствено во Центарот за дијализа во Струга пациенти од Албанија се лекуваат под исти услови како и македонските граѓани. Овде доаѓаат и пациенти од Косово и Србија. Република Северна Македонија има договор со Република Албанија за 20 пациенти на дијализа за која што нас ни плаќа Министерството за здравство. Попоски додава дека иако во минатото бил поголем бројот на пациенти од Албанија, сепак се задоволни од вкупната бројка која доаѓа од оваа држава. Ние имаме околу 120 пациенти редовно, а во лето и до 170. Бакрачевски вели дека Охрид и Струга треба да искористат близината со многу места во Албанија, на која Тирана вели им е подалечна, и да привлечат што е можно повеќе пациенти од таму, бидејќи вели некои од здравствените гранки таму се уште се недоволно развиени. За поголем проток на пациенти, велат лекарите, потребна е промена на законската регулатива и подпишување на меѓудржавен договор. Од Охрид, Гласот на Америка, Мики Трајковски. Го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Анита Шијакова од студиото во Вашингтон. Гледајте не утре во истото време.